Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата ја почнува редовната видеокампања за заштита на децата и младите во сообраќајот. Целта е преку видеоспотови да се зголеми културата кај сите учесници во сообраќајот. Статистиката на СЗО покажува дека сообраќајните незгоди претставуваат водечка причина за смртност кај децата и кај младите. Безбедноста на децата во сообраќајот е еден од приоритетите на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и токму затоа, како Републички совет, секоја година во месец април и во месец септември реализираме кампања, тоест сообраќајно-едукативни активности наменети токму како кон најмалите како целна група. Според податоците на Светската здравствена организација, сообраќајните незгоди претставуваат една од водечките причини за смртност кај децата. Поточно, според СЗО, на светско ниво годишно дневно околу 500 деца го губат животот во сообраќајни незгоди. Во Македонија годишно околу десетина дечиња го губат животот во сообраќајни незгоди. Наша цел е нула деца жртви во сообраќајот. Токму затоа и оваа година со почетокот на месец април започнуваме кампања со цел едукација на децата за основните правила и прописи во сообраќајот и едукација на децата за препознавање на ризикот и опасностите во сообраќајот. Кампањата ќе опфати активности насочени првенствено кон децата, како што реков, нивна сообраќајна едукација, а секако активности насочени и кон родителите и кон возачите со цел поголема заштита на децата во сообраќајот. Манчев вели дека иако последниве години бројот на сообраќајни несреќи се намалува во Струмичко, сепак сообраќајната култура не е на потребното ниво. Ако ги гледаме статистичките податоци, можеме да кажеме дека и покрај тоа што имаме зголемување на бројот на возила и бројот на возачи, бројот на загинати и повредени лица во сообраќајни незгоди во изминатите години забележува еден тренд на намалување. Согласно тоа можеме да кажеме дека, нели, и само ако преку тој параметар ја гледаме сообраќајната култура, можеме да кажеме дека постои одреден тренд на подобрување. Меѓутоа, сѐ уште не можеме да кажеме дека сообраќајната култура е на потребното и на посакувано ниво. Со цел долгорочно и трајно подобрување на безбедноста во сообраќајот на патиштата, токму затоа и ние како Републички совет посебно се фокусираме на децата, затоа што културата во сообраќајот, навиките на однесување во сообраќајот се учат уште од најмала возраст. Видеокампања за безбедност на децата и младите во сообраќајот ќе се одвива и во септември.